Добре дојдовте во уште едно мое ново видео. Океј, дечки, денес е понеделник и вчера беше празник, нешто се собравме вечерта сношти. Вчера планирав да снимам видео, ама не снимав, затоа денес снимам. Значи, како што може да видите по насловот, денес ќе биде експериментално видео, да речеме. Сега се качам горе. Како што реков, денес ќе биде едно експериментално видео, значи, пред некое време, не знам пред колку точно време, зедов, мислам дека 20 сокови или над 20, не знам колку беа, и ги измешав, значи, во едно и ги пробав, и искрено не беше толку лошо, искрено беше убаво, така да. И денес ќе правиме такво нешто слично, ама денес ќе го правиме тоа со сладолед. Значи, ќе купиме десетина сладоледи, не знам, сите сладоледи ќе купиме. Ако може на насловот пишеше сите, ама нормално не можам сите да ги купам. Плюс денес празник е, не работи ништо. Ќе треба со точак да одам до кај една продавница, иначе ќе одев тука, имаме блиску продавница, пешки ќе одев, ама затворено е дека празник е. Мислам дека може да излеземе и да дојме да купиме сладоледи, сега да си земам пари, нормално. Сега, колку пари да земам? Ќе земам вака сега. 1500 денари. Е, вака. Ќе земам, значи, не знам колку сладоледи ќе земам, за 1000 денари ќе земам сладоледи, не знам. Или поевтино, ќе видиме, не знам. Сакам, мене не ми е целта да земам повеќе сладоледи, туку ми е целта да земам, мислам, не ми е целта да земам поскапи сладоледи, туку ми е целта да земам различни сладоледи, значи да не се исти. На пример, еден чоколаден, еден ванила, еден овошен, еден банана, еден јаболко, се, значи, ме разбирате, да. Мислам дека може да започнеме со видеото. Денес времето надвор е, искрено не е лошо, не е многу жешко. Мислам, топло е, не е баш колку вчера што беше. Да, сега да облечам патики, да излезам надвор и ќе одам да земам сладоледи. Ајмо. Кут, кут. Бега, бе, бега, ништо нема. Океј, дечки, да го земам точакот и одиме. Мацо, шо правиш тука, мачке? Иначе не е моја, не знам шо прави тука, нема врска. Еве го точачето на брат ми, убо точаче. Ајмо, одиме. Ајмо се гледаме кога ќе стигнеме таму. Океј, дечки, ние тука сме. У, ама затворено е, бе. Леле, мајко. Ами сега што правиме? Заборави дека секаде затворено. Мислев дека овде отворено, искрено. Уф, ќе да проверам, бе. Ај, ако најдам некаде, супер ќе биде. Ако не најдам, ќе барам. Океј, дечки, како што гледате, тука имаме, значи, сладоледи, ова тргни го. Не ми... Малце некако чудно ми мириса сладоледиве, не знам зошто. Ми е страв да не расипам и некои се стопени плюс од... Не, некои, туку сите скоро. Овај, овај. Овај не знам, добро. Овај е стопен, овај. И овај е стопен, овај натре, не знам. Овај е стопен. Значи, тука, како што гледате, имаме вакво едно ко... Ете, значи, ваква една кутија вака, значи, сите овие сладоледи како што ги гледате тука, значи, ќе ги измешам, ќе ги ставам во оваа кутија тука и со помош на ова лајцава, значи, нема да, значи, да се валкам со раце да ги. Океј, стави го ова, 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 вака да се гледа. Океј, па мислам дека може да започнеме, че да видиме колку сладоледи, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, да, седум точно, како што ви кажав. Јас ви реков седум, осум, дека не знаев колку зедов. Ама искрено и таму во таа продавницата немаше многу избор. Не ви снимав, не ви снимав дека не ме остаја, значи прашав дали може да снимам, ми рекоа дека не може и тоа е. Нема врска, важно, зедов сладоледи и тоа е тоа. Сега може да ги измешаме и после, значи, од кога ќе ги ставам овде, од кога ќе ги измешам скроз, ќе ги ставам во фрижидер, уствари во замрзнувач. Ќе видиме на крај што ќе испадне од тоа. Така да, ајде, од кај ќе почнеме? Од тука или од тука? Мислам да почнеме од тука, искрено, од овај сладолед. Така да, стопен е многу, ама нема врска. Пред да започнеме, сите субскрајбнете се на каналот и лајкнете го видео. Ајме. Океј, го отвараме. О, леле, мајко. Леле, како. Искрено, многу убаво мирисе. Леле, како е стопен, леле, како... Еј, леле, бе. Гледате колку е стопен, ја излезе дури стапчето. Искрено убав е, ама малку како чуден е. Леле, ваков сладолед немам јадено. Да, ќе ја пробам вака со лајче, видете. Мислам дека ова комбинација ќе биде океј. Можда нема да биде многу убав, ама леле колку е стопен, леле, ете го првото парче. Првиот сладолед, уствари. Леле, леле, леле. Колку сум лаком, значи мора се да изедам. Значи ете го првиот, леле како е стопен, не е можно. Страшно! Океј, одиме со вториот, ова е некој чоколаден, појма немам, ама убав изгледа, така да, ама стопен е. Значи стопени се сите, ама тоа. Леле па, овошно и чоколадно, не знам дали ќе оди, ама ајде да видиме. Отворај, отвори се, сезаме. Леле како е стопен и овај, леле мајко. Кај ги чуваат бе ова фрижидерот, онај, немаше потреба од двајцата, искрено. Немам збори. Нормален чоколад. Не сум јас толку фан на чоколадни сладоледи, но општо на се чоколадно, мислам. Торта зависи, чоколадна јадам, ама повеќе практикувам овошни, значи, така да, да, ете, два сладоледи имам тука. Следен имаме сладолед од карпуз или од лубеница, мелон. Како што гледате, овај ми е убав, искрено, го имам јадено. Ајде, отвораме. Опа, вато. Леле, и ова е стопен. Леле, брат, сите се стопени. Гледај си, ле. Добро, не падна. Првиот што не падна е ова. Да пробам сега прво taste тест. Што е вака, брат, малце ко чуден. Ама убав е. Ајмо. Океј, сакам да ве замолам нешто, сите субскрајбнете се, да видиме дали можеме да стигнеме 2000 субскрајбери до крајот на август. Ќе ви бидам многу благодарен. Значи, ќе има едно специјалче за 2000 субскрајбери, нема да ви кажам што е. Одиме понатаму. Следен сладолед имаме тука Метрополи Лос Анџелес, тука пиши. Како се вика овие? Не фастаци, туку бадеми, од бадеми, да. Со бадеми, значи, овој. Така да, прво клавме овошен, па чоколаден, па овошен, па пак чоколаден. Тоа е, ајде, отвараме. Океј, ова е, не, мислам, стопен, еве како не е стопен. Искршено дури. Еве како изгледа. Мислам дека може да оставиме се тука. Леле, кузна како ќе се направи ова. Океј, следен имаме, значи, сендвич сладолед. Сите го знаете овај. Да, не знам колку имам батерија на камерава, не знам дали ќе издржи до крај, ама нема врска. Одиме, леле, сите го знаете овај, не е со стапче, туку таков е ко сендвич. И е стопен, нормално. Еве го. Видете колку лесно ќе се скрши се. Не ни употребив сила. Еве ги, значи, сладоледите за сега внатре што се. Изгледа искрено, не знам дали ќе убаво, ама. Океј, следен сладолед имаме Imperial Forest Fruit. Значи, Империјал шумско овошје, значи со шумско овошје. Леле, како ми дојде овие сите овошни. Одиме. Ајде да го отвориме да пробаме сега. Мислам, нема да пробам, туку го знам сладоледов, така да. О, леле, леле, леле. О, леле, напрефло. Мара шо е? Стопено се. Требеше кантата да си ја донесам тука, да си фрлам директно в канта. Го извев коме, види како е стопен. А искрено мислам дека е убав. Да, ама многу е стопен. Чекај да го скршиме овај вака, дека не знам како поинаку. Ќе го скршам. И овај другиот, вака ќе ги изгмечам са сите. Океј, ги измешав, значи, сладоледите и ми остана уште еден и единствен. Значи, овај сите сладолед го знаете, овај како помали јадевме сите вакви сигурно. England, како што гледате, овај е од Англија. Број 10, не знам кој е, овај, како се вика, Harry Kane можда. Нема врска, отвараме, ајде. Искрено, овај ми изненаде, не е стопен, брат, овај. Чекај да пробам. Добро, ванила вкус има. Мислам дека сите вакви што се сладоледи ванила се, само друга боја е му е вака топчето ова што. Искрено не знам како ќе испадни ова, дали ќе испадни убо, ама ќе видиме. Тоа е тоа. Сега да ги измешам убаво ова со лајчево, да ги здропскам вака. Ау, леле, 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 малце гадно ми изгледа, не знам зошто. Искрено не знам колку ќе е убо и дали ќе е убо, ама замисли некој сладолед од тука да беше расипан сега и. Еве, дечки, како што може да видите, еве како изгледа. Леле, што направив тука, види. Океј, сега да го ставам ова веќе. Леле, мајко, шо правам, брат, за YouTube, шо правам? Да го ставиме вака. Сега да го ставиме во замрзнувач, ајмо. Океј, дечки, сега мислам да го клајме во замрзнувач, така да време е. Еве колку е, значи, внатре не е нешто многу, ама нема врска. Прв пат правам вакво нешто, ајде. Се молим дека ќе е убо искрено, така да. Еве, во првото и така ништо нема. Одиме. Се враќаме за неколку сати, не знам. Вечер ќе се вратиме. Да. Ајде. Океј, значи, поминаа отпреге, кога го кладов, во 2 и пол, 3 го кладов, да речеме, 3 да речеме. 3, 4, 5, 6, сега е 7. Поминаа 4 сати, ама не знам дали е доволно, искрено. Сега да видиме. Стои вака. Ајде да видиме дали е замрзнато. Види какво е ладно, шубо е. У, замрзнато е ова. Мислам дека е супер. Видете кашулјати, тука малце мраз има. У, значи замрзнато е. Затвараме овде сега. Затвараме и овде. Леле. Океј, го ставаме овде. Затварај врата. Океј, не знам колку се гледа искрено, дека со телефонов снимам. Ајде го отвориме сега. Леле. Како е замрзнато, брат. Леле, мајко, брат. Леле, брат. Леле, ова не е скроз, брат, замрзнато, искрено. Ај, за како не е, бе, брат, замрзнато е, брат. Остави ова овде. Тој вамо ти, тој да ти кажам сега. Види, бе, брат, шо е ова, бе? Вака изгледа дека не е замрзнато, но еве, чука ја. Добро. Мислам дека треба да пробаме, брат, леле, домашен. Домашен сладолед, брат, мешан ја. Овошје, зеленчук, ова, она, пиво. Пиво што не утри уште. Ајде, откај ќе пробаме сега, прво ќе пробаме. Не можам да земам, леле, јако е, брат. Oh my God. Еве го. Еве едно парче. Дали сте спремни? Ајде да пробаме. Перфектно е, брат, џими се, леле, шубо е. Убо е многу, џими се, убо е многу. Од овде, значи, зедов, убо е многу. Еве, повеќе зедов сега. Што повеќе мешано, има ти розево, има ти, да. Брат, ова убо е, искрено убо е, најсериозно. Ќе си го изедам, брат, сам овај цел сладолед. Не, жал. Искрено многу е, 10 од 10 му давам оцена. Не знам, лудило. И мислам дека тоа е тоа, дечки, немам друго што да продолжам. И дечки, ако ви се допадна овој, оставете лајк, ако не дислајк, субскрајбете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. До тогаш, поздрав!